Монографијата која содржи факти и податоци за растот и развојот на Кавадаричката гимназија во период од 120 години, синоќа беше промовирана во киносалата на Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци. Автор на истата е професорот во пензија Добре Ставров, кој долги години работеше во ова училиште и беше на раководната позиција, а издавач е Музеј Галерија Кавадарци. Нашиот граѓанин Добре Ставров целиот свој работен век го помине како професор по македонски јазик во гимназијата во Кавадарци, од кој 22 години како директор. За мене тој е еден од малкуте кавадарчани кои толку добро го познаваат на македонскиот јазик, но и го практикуваат во секојдневниот говор. Набор од професионални доврски, тој е истакнат обштествено-политички, културен и спорски работник. Со добриот методолошки пристап и хронолошкото представување на настаните, книгата која вечерва ја промовираме има карактер на монографски труд, кој за прв пат во ваков облик и форма и се нуди на пошироката јавност. Во монографијата 120 години гимназиско образование во Кавадарци, чиј издавач е Музеј Галеријата Кавадарци, е вложен огромен труд. Авторот, иако во деветата децедија од својот животен пат плени со ентузијазмот и целосната посветеност во сериозниот пристап на расветлувањето на историскиот развој на најзначајната и најпрестижната образовна институција во Кавадарци и на најубав начин на сегашните и на идните генерации, ги покажува нашите корени во образованието кои им беа основа и им дава сила понатаму да пораснат и да го продолжат своето образование на многу кавадарички матуранти. Со сиот респект кон вредностите на историското наследство на својот крај, авторот на овој труд си поставил сериозна задача да разработи една значајна материја поврзана со образованието и историјата на бездруго најзначајната образовна институција во Кавадарци, гимназијата, рече директорот на Музеј Галерија Петре Камчевски. Овој обемен и исклучително значаен труд представува израз на длабока почит и пиетет што авторот Добре Ставров го чувствува према гимназијата во Кавадарци, институција каде што помина целиот свој работен век, од кој 22 години го раководи. Неговиот основен лајтмотив е да ја прикаже генезата и развојот на гимназиското образование во Кавадарци од неговиот зародиш до денешни дни преку историски документи, материјали како искажување на современици на тие настани. Авторот се покрешил да ни представи целата историска ретроспектива на најзначајните настани изучување во развојот на гимназиското образование во Кавадарци. Овој значаен труд на професорот Добре Ставров со својата автентичност и комплексност представува амбициозен, но и пионерски запад со отфаќање на сите специфики на обштествено-економската положба, сите позначени револуционерни процеси и појави во периодот од формирање на гимназиското образование до денес. Како резултат на долгогодишни истражувања, свои лични сознания и истражувања на постари колеги, обилно користија на архивска документација и стручна литература, авторот на овој труд направил сериозен обид да ни даде историски и хронолошки приказ за почетоците од работата на гимназијата од времето на Османиското, владење собни простори, српската и бугарската окупација на нашата земја. Монографијата е посветена на сите ученици, професори и други вработени во гимназијата кои придонеле оваа најстара и најпрестижна воспитно-образовна установа за средно образование, низ изминатите 120 години да биде столб на просветата, културата, науката и уметноста во Кавадарци, јадро на градската интелигенција, која е носител на обштествено-политичкиот и економскиот подем на своето време, истакна авторот на ова значајно дело. Според педагошката наука, образованието е трансфер на знаење од постари кон помлади. Изворена дефиниција која е преточена во правило и се реализира со преку сите образовни организации од највисок до највисок ранг. Образованието е основа на сите други науки и камен темелник на обществениот напредок. Движечка сила на сите
dejnosti i naučni disciplini. Međutom, patot do obrazovanije, to je dolg, težak i nakotrak. Čovjekot od sebe baš во своето постојање се стреба да се спознае себе си и околината околу себе. Да се здобие со средства и можности за да си го олесни животот, да си олесни работата. Да стекне знаења кои ќе му служат за работа и за напредување. Во тој смисол, патот е доста долг и не баш со исто темпо. Некогаш тие жели да ги остварува со инстинктивно, а подоцна се посигурно и по осознаење.